Македонија е една од земите каде има многу празници кои се прогласени за неработни денови. На старт многу критики дека од празнување неработење ќе заборавиме на работата. Заботоа календарот на неработни денови да ни биде многу битен, па се листа и прелистува кога ќе бидеме дома, односно нема да бидеме на работа. Особено тажно се гледа на празниците кога паѓаат во сабота или недела. Пример за тоа е сега празникот пред нас 28 август, Успение на Пресвета Богородица или Голема Богородица. Оваа година е во недела и прашањето дали понеделникот ќе биде неработен ден. Законот кој е донесен уште во 1998 година во членот 3 вели дека празниците од членот 2, а тој пак се однесува само на државните празници, се неработни денови. Доколку празниците од членот 2 на овој закон паѓаат во недела, наредниот ден се смета за неработен. Во тој закон од 1998 година се вели дека во Република Македонија се празнуваат и неработни денови се прв ден Божик и втор ден на Велик ден за верниците од христијанска вероисповед, прв ден на Рамазан Байрам и прв ден на Курбан Байрам за верниците од исламска вероисповед и прв ден на Јом Кипур за припадниците на еврејската седница. Во неработните денови од членовите 2 и 4 на овој закон, работникот има права на надоместна плата, односно на зголемена плата, во согласност со законот и колективниот договор. Во 2007 година направени се измени и во Република Македонија се празнуваат и неработни денови за верниците од православна вероисповед се Падник, Ден пред Божик, Богојавление Водици, Велики Петок пред Велик Ден, Успение на Пресвета Богородица, Духов Ден, Петок Ден пред Духов Ден. Во Македонија се празнуваат и неработни се Курбан Байрам, првиот ден на Курбан Байрам за верниците од муслиманска вероисповед, денот на албанската азбука за припадниците на албанската седница, денот на наставата на турски јазик за припадниците на турската седница, Јом Кипур, прв ден на Јом Кипур за припадниците на еврејската седница, прв ден на Божи, втор ден на Велик ден и празникот за сите светци според Грегоријанскиот календар за верниците од католичка вероисповед, Свети Сава за припадниците на српската седница, меѓународниот ден на ромите за припадниците на ромската заедница, националниот ден на власите за припадниците на влашката заедница, меѓународниот ден на бошњаците за припадниците на бошњачката заедница.